Во владата оптимисти, а граѓаните предпазливи. Надлежните се сигурни дека се исполнети условите за да се одмрзнат цените на основните прехранбени производи. До крајот на денот оваа антикризна мерка ќе престане да важи. Луѓето по пазарите во страф, велат дека и покрај поволните услови за стабилизирање на пазарот, некој сега трие раце. За народот нема дилема дека трговците и производителите ова го гледаат како сигнал за слободно да си ги зголемат цените. Се стравува од ценовен шок. Немогуче да се поевтини ништо. Не верувам. Што може да се направи во оваа ситуација? Ништо. Што може? Ништо. Значи сиромаштијата? Сиромаштијата ќе биде уште поскап. Уште по-обеда. Па ќе видиме како ќе се однесува пазарот. Очекувам дека цените ќе пораснат. А некоја нова криза економски слично? Мислам дека не. Нема да влијае толку драстично. Джабета, ако ти немаш бензиите, колку им се? Па и да одмрзнат джабе, не вреди тоа. Ке пораснат. Што очекувате во наредниот период? Криза се поголема? Поголема криза, нели помала дека ќе биде. Од владата велат дека имале консултации и со Стопанската комора и добиле уверување дека нема да има големи осцилации на пазарот. Цените на струјата не се како што беа. Цената на суровините е намалена на светските берзи. Ова се само дел од аргументите на надлежните. Според синдикатите, сето ова паѓа во вода. Трговците ќе најдат начин како да ги манипулираат пазарите, а со тоа и потрошувачите. Имено свесни сме дека во изминатиот период бевме дека самите износат двојни, тројни фактури, увезуваат под една цена, прикажуваат друга цена, што значи манипулираат со цената на производите. Се надеваме дека државните органи будно ќе оследат сето тоа и дека ќе се обидат да влијат на едно возголемување на овие производи кои што сега ќе се одмрзат. Предходниот вице-премиерот за економски прашања најави дека ако има потреба, соодветно ќе се реагира. Нови мерки сега нема, останува само инспекцијата. Битики уверува дека ќе се следи состојбата и кај трговците и кај производителите, со надеж дека ќе се задржат или намалат сегашните цени.